Вчера собранието го изгласа законот за отпис на камати и репрограмирање на долгови, иако уште во насловот е децидно јасно што тој предвидува. Од многумина тој беше протолкуван како закон кој ќе им ги отпише долговите на граѓаните кон сите државни јавни предпријатија и институции. Основниот долг што го имаат граѓаните кон тие јавни предпријатија ќе треба да го платат секако, но каматите нема да ги плаќаат. Тоа што возможува овој закон, што е поволно за граѓаните, дека основниот долг што го имаат кон јавните предпријатија ќе можат да го репрограмираат и тоа да го прават и таа основица да ја платат на рати. Таков како што е донесен, законот ќе донесе многу олеснување на должниците, зашто за должниците каматите се огромен товар. Тоа е паметна мерка. И така и треба да се отпишат каматите, од 1 динар стане еден куп пари. Па нормално дека ќе се плаќа полесно. Ако се отпишат каматите, многу големи камати има. Не верувам дека ќе се отпишат, ама ако се отпишат, ќе биде убаво за сите. Иако законот звучи популистички, реална загуба со неговата примена, освен граѓаните, ќе немаат ниту јавните предпријатија. Ќе биде уште еден дополнителен стимул на луѓето кои што имаат неплатени сметки кон јавните предпријатија, меѓу кои е едно и нашето, да дојдат и да си ги измират ратите во долговите во помал износ. Инаку знаете вие јавното предпријатие во континуитет дава одредени олеснувања за плаќање на долгот. Разликата е што досега ние ги ослободувавме граѓаните од камата исклучиво ако го долгот платат во целост. Сепак едно поголемо олеснување за граѓаните, да се надеваме дека ќе сака да искористат оваа дадена можност и ќе си ги измират своите долгови. Единствени губитници со овој закон веројатно се извршителите, кои се уште се под опсада на големи критики и револт. И прашање е, дали воопшто ќе се огласат по донесувањето на овој закон? Инаку, според истиот закон, долговите до 300.000 денари ќе се плаќаат на 12, до 600.000 на 24, до 1 милион на 36, до 3 милиони на 48 и над 3 милиони денари на 60 месечни рати.